Животот е полн со предизвици, а најголем предизвик е кога треба да се направи одлука за собствената иднина. Затоа, направете најдобар избор кога се работи за вас. Изберете ги најдобрите. Европски универзитет. Мојот избор е факултетот за арт и дизајн. Кога се мисли на универзитет, на факултет, тогаш се помислува на зграда полна со амфитеатри, предавални, се мисли на тестови, на испити, меѓутоа ова место е многу повеќе од тоа. Тука се создаваат трајни пријателства, тука се работи тимски, тука буквално секој на секого му помага да расте и да се развива во онаво кое што е најдобар. Затоа, мојот избор секогаш е Европски универзитет. Ова е моето омилено место кога станува збор за здрави заби и за убава насмевка. Универзитетскиот соматолошки клинички центар при Европски универзитет е мојот избор секогаш, бидејќи тука сватив што значи да се смееш вистински од срце.